Пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и опозицијата, согласно Уставот на Република Македонија, согласно Деловникот на Собранието на Република Македонија, денеска поднесе барање за свикување на итна седница и неодложна на Собранието на Република Македонија. Бараме итна собраниска седница со една единствена точка на дневен ред. Состојба на подрачјата погодени од временските непогоди што се случија на 6 август 2016 година во околината на градот Скопје. Предлагаме и конкретни заклучоци со мерки кои што веднаш треба да бидат превземени за да им се помогне на граѓаните. Собранието мора да расправа за оваа состојба и, што е уште поважно, пратениците мора да ги донесат заклучоците за да се исполнат условите за задоволување на минималните потреби на граѓаните кои што се погодени од временските непогоди. Ова барање го поднесуваме поради нужноста да им се помогне на граѓаните на кои што во овој момент тоа им е најпотребно. Собранието на Република Македонија, ние, како луѓе пред се, имаме уставна, меѓутоа и човечка должност да им помогнеме на овие наши граѓани. Ги повикуваме сите пратенички групи и пратеници во Собранието на Република Македонија да го поддржат нашето барање. Сега не е време за политика, сега е време за помош на граѓаните, на дело да ја покажеме нашата хуманост.